Тројца ученици од Средното општинско училиште Љупчо Сантов, заедно со уште неколку ученици од училишта од други градови во Републикава, беа дел од реализација на проектот Educate, спроведуван и финансиран од Еразмус Плус програмата за водење сопствен бизнис и креирање свои идеи за успешност во иднина, што се реализираше од 24 септември до 5 октомври во областа Појана Негри во Романија. Станува збор за проект во кој учествуваа пет земји, меѓу кои Македонија. Учениците кои беа дел од проектот во Романија, пред своите соученици го презентираа проектот и ги пренесоа своите искуства од неговото реализирање. Денеска имаме можност да презентираме Еразмус Плус проект на кој што бевме дел од 24 септември до 5 октомври во Појана Негри, Романија. Од истиот проект ќе презентираме наши искуства и организираме работилница на тема пишување CV и како да креираат успешен бизнис план. Презентацијата ќе биде извршена за учениците на СОУ Љупчо Сантов. Целта е да ги насочиме нашите ученици во понатамошната кариера, да изберат правилна и успешна работа во која ќе бидат успешни и ќе работат со задоволство. Со оглед на тоа што имаше голема заинтересираност од страна на учениците за презентацијата и работилницата за изготвување CV, Паунов додаде дека очекува да има голема заинтересираност и за учество во самиот проект.